Во кома со скршеници на главата и крварење. Ваква е состојбата на една од тројцата повредени по сообраќајката што се случи утрово кај пуста кула на автопатот Веле Скопје. Некритична е состојбата на жената која итно е пренесена на скопските клиники. Во верижниот судар биле вклучени 6 возила. Од тројцата повредени, двајца се во Велешката болница. И двете лица имаат телесни повреди кои не се од сериозен карактер. Девојче на 10 годишна возраст и пациент роден 1983 година, задржани се на обсервација, прегледани се од ортопед, неуролошки испитани, направени се лабораториски анализи и рентген снимања. Не се констатирани потешки телесни повреди, има телесни повреди, но не се од сериозен карактер и пациентите се задржани на обсервација. Според сведоците, автомобил со кавадарачки регистерски таблички влетал во задниот дел од камионот, а потоа на нив налетали и други возила. Во моментот кога се случила несреќата на кула, имало густа магла. Директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов вели дека одговорноста не е на институциите. Според него патот во тој дел рамен и без дупки. Вели дека причината била преголема брзина. Се работи на апсолутно прав дел. Патниот правец после патарината по угорницата, каде што единствено, за жал, причината е преголемата брзина. И таму нема никакви дупки, јас лично го возам тој пат, нит па има такви работи на делот од Милодиновци до Штип. Поради увид на местото на настанот со обраќајот на автопатот Веле Скопје, повеќе часови беше во прекин.